Председателскиот кандидат на СДСМ Стево Пендаровски синоќа на митинг во Делчево обвини за тајни преговори за името и првпат јавно кажа како според него треба да се решава спорот. Не преговори зад грбот на народот, не овде продавање приказни за патриотизам, а тамо преговори во сред кампања, туку бара овде позиција и опозиција. Албанци, македонци, турци, роми, власти, срби, бошњаци, сите да направиме консензус што сакаме и по што нема да одиме. Значи, македонскиот идентитет не сме да биде чепнат, меѓутоа сакам тоа да го договориме во Скопје пред да го фатиме патот за Њујорк. Ништо повеќе, ништо помалку. Пред Делчевчани, Пендаровски потенцираше дека државата тоне по три клучни основи – економски, демографски и демократски, истакнувајќи дека токму тие ќе бидат негови главни приоритети. Пред граѓаните на Истокот, своје представување имаат и кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ и ГРОМ – Ѓорги Иванов и Зоран Поповски.